Почитувани, по повод 5 мај, Денот на македонската азбука, со учениците кои ја посетуваат дополнителната настава на македонски јазик во Република Словенија, го реализиравме проектот „Азбуката наша кирилица“ се вика. Иако е прогласена пандемија, наставата редовно се реализира на далечина. Браво за учениците! Благодарност до родителите. Исто така сакам да се заблагодарам на амбасадорката Сузана Зеленковска и вработените во амбасадата кои секогаш не поддржуваат во нашите активности. Благодарност и до Сојузот на македонските културни друштва во Република Словенија и Агенцијата за иселеништво за соработката. Честит нека ни е Денот на македонската азбука. Родниот јазик е бисерен гердан, зборови плодови сочни, мислите тие ни ги редат во слики јасни и точни. Тој е извор непресушен, вечен, низ бистри книги зборови тече. Тој ни е завет од дедовците. Чувај го како црнка во окото, без јазик си никој и ништо. Книгата е збор. Многу нешта, многу нешта книгата дете ќе ти каже и верувај, никогаш нема да те слаже, ќе те шета секој ден низ целиот свет. Многу, многу земји ти ќе видиш, ќе дознаеш сѐ по ред. Првите учители, Кирил и Методи, со словенски браќа, составиле писмо што лесно се сфаќа и оттогаш за нив до денешно време вечна слава шири словенското племе. Свети Кирил и Методи. Како бисерен гердан, буква по буква, Свети Кирил и Методи создадоа азбука. Говорат луѓето за големите дела на двајцата браќа од сите градови и села, од неа сите луѓе учат. Нека се вечни Свети Кирил и Методи, словенските просветители на првата азбука и јазик, нашите дарители. Две сонца со голема мисија. Светите браќа Кирил и Методи, првите ни учители, со ука и азбука не описменија. И во мисли ученици поведоа, азбука и јазик ни оставија. И книги важни преведоа и родот го прослави. Да го славиме делото на големите светители и наши просветители на денот голем празничен. Климент Чудотворец. Буква по буква по буква се направи буквар, збор по збор по збор, пеат буквите во хор. Климент Чудотворец, за јазикот наш борец, писмо ни создаде, за наука рака ни подаде, училиште ни даде прво, го засади секое ново дрво, не научи лек како се прави, за да сме секогаш здрави. Азбуки веди, азбуки веди, буква до буква во ред се реди, јас сум А на чело. А јас сум Ш на крајот, другите со нас го пијат чајот. Во оро се фатиле буквите сите. Сега нив ги знае и едно прваче Мите. Два месеца се молчело, понекогаш па плачела Вита, а сега и приказни чита. Денеска една приказна ќе им раскажеме ние, колку се важни буквите, нека знаете и вие. Наши букви, тие се на се на број, нашата мајка азбуката сите не реди во строј. Заедно повикај Н и Н, нас во зборовите најмногу не употребуваат и не викаат незаменливи. Јас сум Нина. А јас сум Николина. Само моето име почнува на буквата С. За Станува збор. Станува збор за убавата. Најубавата. Најубавата буква на светот. Санки, срце, снешко, сонце. Ние сме единствени, бидејќи носиме капчиња на главите секоја денче. О, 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 какви фалбаџи. Јас сум најубава. Јас сум, о, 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 како огледалото на Снежана. Снежана во мене се огледува. А погледнете. О, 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 може да се тркалам. О, о, о. Мојата татковина. Тука овошните градини се родни, полињата се плодни, златно жито зрее, сонцето силно грее, птицата милно пее, тука народот со добрина и љубов блика. Тука е мојата татковина, Македонија се вика. Се родиле браќа, двајца просветители, Кирил и Методиј, нашите учители. Азбука ни создале, писменост ни дариле. Нивното дело вечно ќе го славиме. Светите браќа Кирил и Методиј една задача ни дале. Азбуката да ја учиме, да пишуваме и да ја чуваме. Латиница, кирилица пишуваме сите ние, буквите од азбуката ги измислиле тие. Две сонца со голема мисија, светите браќа Кирил и Методиј, првите ни учители, со ука и азбука ни описменија. И во мисии ученици поведоа, азбука и јазик ни оставија, и книги важни ни преведоа, и родот го прославија. Татковина, нигде на светов под вишно небо, под златен сончен сјај, толку убава земја нема ко мојот роден крај. Врвови вишни, гори зелени и реки голем број, те личат, о земјо моја, роден крају мој. Светов празник на словото, празникот за Свети Климент, празник на писмото. Тој е наш заштитник, тој бил прв учител. Со нашата азбука, тој бил прв писател.